Познатиот аргентинец кој долги години живее во Барселона, Лукас Максиано, одржа соло концерт пред битолчани. Тој за прв пат доаѓа во Битола и Македонија и вели дека се чувствува прекрасно. I am so happy. It's my first time. Многу сум среќен што за прв пат сум во Битола. Луѓето се супер, атмосферата е прекрасна и се чувствувам како да сум дома. Feel like in home. It's one big surprise for me. Идејата да настапи во Битола се родила на негов концерт кој неодамна го одржал во Бугарија. This idea was for one concert in Bulgaria. I make many concerts in Bulgaria because I have one relation very strong with Кога пред скоро време имав концерт во Бугарија, еден пар и предложи на мојата менаџерка да настапам тука и одлучивме дека тоа е одлично, затоа што никогаш не сум бил во Македонија. Ова навистина е одлична можност за нас. Okay, it's perfect. It's never was in Macedonia. It's one incredible opportunity for us to know this country and to see. Yeah, we are here now, tonight. Љубовта кон музиката постои уште од мали нозе, вели Максиано. Тој додава дека музиката, покрај тоа што е негова работа, таа е и неговиот живот. I played music with the child. In 8 years, I take for first time one guitar. I never stop to make concert, to make songs, to sing. Јас со музика се занимавам уште од мали нозе. На 8 години прв пат почнав да свирам на гитара и не престанав до денеска, односно да пеам, да свирам. Со музиката се дружам цел мој живот. Музиката е мојот живот, мојата работа. Имам издадено девет албуми и за мене музиката е сѐ. Таа е конекција со животот, со Господ, со луѓето. Nine albums. For me, the music is everything. It's my life. It's the connection with the life, connection with God, connection with people, with love. It's incredible. Максиано има завршено два факултети, и за пеење и за свирење, и смета дека покрај талентот, едукацијата е многу важна за да се биде успешен естраден уметник. Yes. First we need to have something, no? Have one attitude for the music, have one talent, natural talent. But this complement to student is good because you can На почеток мора нешто да поседуваш во себе си, да имаш природен талент за музика, но мора и да се едуцираш, затоа што на тој начин повеќе ќе се усовршуваш и ќе имаш подобра кариера. But with one school, with one good teacher, you can go up. You have one good, I don't know how to say, but one good carrera. Максиано го очекува напорен работен летен период, со голем број концерти ширум светот. After Bitola, we have one concert in Sofia in 17. После Битола ќе имам концерт во Софија, а после тоа ќе настапувам во Шпанија, во август во Португалија, потоа Мексико, Аргентина. Јас не запирам со работа. Цело време патувам и ја ширам мојата музика. We non-stop, non-stop to travel and play music. Thank you very much. Ви благодарам многу и бакнежи до сите. Everybody.